Централни вести, добро вечер и ви благодарам што сте на Канал 5. Ова се насловите. Анкетната за Кочани на опозицијата вратена на доработка. Власта со иницијатива за проширена комисија. Не можам да прифатам дека на крај испаднаа виновни КБ-от, двајца директори и еден доктор. СДСМ прозива. Власта ја минира анкетната за Кочани. Судот во Страсбург истражува дали на Јанкуловска во случајот Тенк и било прекршено правото за фер судење. Жал, мораме да се срамиме и црвенееме пред Страсбург поради ваквите малкумина судии, ке повторам. Ако Уставен го укине линеарното, пензионерите во март ќе добијат процентуално покачување. Пред да одлучува, судот го чека ставот на собранието и владата. Одлуките на Уставниот суд се императивни, односно задолжителни. Ја изгубила работата и од стрес го изгубила бебето. Директорот на Струшката болница негира дискриминација. Во 2025 година примена на тоа работно место е нова господја психолог. Гаши ја вратил на доработка иницијативата на СДСМ и на Левица за анкетната за Кочани. Власта пак поднесе иницијатива за проширена комисија и за модуларната и несреките на Дурмо Турси на Беса Транс. СДСМ обвинува дека власта преку Гаши ја минира анкетната за Кочани. Детали од Ивана Стојановска. Спикерот Гаши ја врати иницијативата на СДСМ и Левица за формирање анкетна комисија за трагедијата во Кочани на доработка, бидејќи не била поднесена согласно деловничките одредби. СДСМ и Левица барале во 15 члената анкетна комисија, 9 пратеници да бидат од опозицијата, а 6 од владеачкото мнозинство, што според собранискиот спикер е неделовнички. Тој им остави рок од 15 дена да ја доработат иницијативата и повторно да ја достават до собранието. Од СДСМ велат дека во рокот ќе ја коригираат, но сметаат дека одлуката на Гаши е само обид да се одолговлекува постапката. Мицкоски и ВМРО ДПМНЕ се плашат од вистината за Кочани, па затоа се измислуваат некакви деловнички изговори. Гаши им купи 2 недели на Мицкоски и ДПМНЕ, но треба да знае дека нема бегање од вистината и од правдата. СДСМ ќе ги искористи сите законски и деловнички механизми и повторно ќе поднесеме нова иницијатива. Нема да дозволиме да успее обидот на власта по секоја цена да го спречи формирањето ниту пак работата на анкетната комисија за Кочани, се наведува во соопштението на СДСМ. Во меѓувреме пак владеачкото мнозинство достави нова иницијатива за проширена анкетна комисија, која освен за Кочани би расправала и за случаите Дурмо Турс, Беса Транс и модуларната во Тетово, подпишана од 75 народни избраници. Од ВМРО ДПМНЕ вреди и знам бараат сите виновници да бидат изнесени пред лицето на правдата и да се утврдат околностите за постапувањето на институциите во сите 4 случаи. Дури оние случаи за кои што можеби има судска разрешница, едноставно сите виновници не се изведени пред лицето на правдата, а нема никаков институционален виновник за тоа што се случи. Не можам да прифатам дека на крај испаднаа виновни КБ-от, двајца директори и еден доктор, а некој распишал јавна набавка без при тоа да внесе тамо некаков критериум на противпожарна заштита на пациентите. Комисијата ќе изготви наоди кои ќе бидат основ за поведување на постапка за утврдување на одговорност на сите инволвирани кои придонеле кон случување, односно не придонеле кон спречување на овие трагични настани. Секоја пратеничка група има право да предложи листа од сведоци и експерти. Иницијативата на владеачкото мнозинство според најавите ќе се најде на дневен ред на следната пленарна седница, а со оглед на бројот на подпишани пратеници, известно е дека ќе ја добие потребната поддршка. Според предлог одлуката, ваквата анкетна комисија би имала 15 члена, од кои 7 од ВМРО ДПМНЕ, по 2 пратеника од СДСМ, Европскиот фронт и вреди и по 1 од Знам и Левица, а со неа би раководел пратеник од опозицијските редови. Двајцата инспектори од УЈП остануваат во куќен притвор. Судот во Кочани ја одби жалбата на обвинителството за затворскиот притвор на осомничените инспектори од најновата истрага поврзана со пропустите околу дискотеката Пулс. Останатите 9 осомничени се со определени мерки за предпазливост. Даночните инспектори се осомничени дека земале подкуп и му давале информации на синот на газдата на дискотеката Пулс за ненајавени контроли.
Обвинителството, барајќи построги мерки, тврдеше дека постои опасност осомничените да влијаат врз сведоци или да го повторат делото. Но Кривичниот совет проценил дека домашниот притвор е доволна гаранција дека тие ќе бидат достапни за понатамошна истрага. Распишана е потерница по Ремзи Мифтари од Гостивар, потврдија од МВР. Второ обвинетиот за несреќата на Дурмо Турска и Ласкарци веќе 7 месеци го одложува издржувањето на затворската казна од 10 години по лекарско уверение за медицинска операција. МВР ја распишало потерницата по наредба на судот. Велат се преземаат мерки за негово пронаоѓање и лишување од слобода. ОВР Гостивар во петокот се обиделе да го спроведат Мифтари во КПУ Идризово, но откако не го пронашле, го известиле Гостиварскиот суд. Мифтари засметат дека е некаде во државата, бидејќи при проверките на граничните премини не бил регистриран негов излез од земјата. Нови лажни дојави за бомби во 2 приватни училишта и во музеот во Скопје. МВР трага по испраќачот. Судот во Страсбур отворил постапка по жалбата на поранешната министерка Гордана Јанкуловска за случајот Тенк, за да оцени дали во овој предмет постојат сериозни индиции за можни прекршувања на правото за фер судење. Еден од клучните аспекти е користењето на прислушуваните разговори како доказ. Деталите ги има Михајло Видимлиски. Дали поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанкуловска добила фер судење, еднаквост на оружјата пред судот и доволно време да ја подготви својата одбрана во случајот Тенк за набавката на луксузниот Мерцедес? Ова се дел од прашањата на Европскиот суд за човекови права во Страсбур, на кои треба да одговори државата, постапувајќи по апликацијата на Јанкуловска, за да утврди дали е прекршен членот 6 од конвенцијата кој се однесува на правото на правична судска постапка. Судот во Страсбур не ги анализира бомбите кои беа користени како докази во постапката, туку дали Јанкуловска можела да ја оспори нивната автентичност. Но прашува и дали судејката Добрила Кацарска, која го водеше процесот, ја прекршила пресумпцијата на невиност со изјавата при изрекувањето на пресудата за Никола Груевски и Ѓоко Поповски во истиот случај. Одговор на прашањата во име на државата треба да подготви Бирото за застапување на Македонија пред Европскиот суд за човекови права. Отаму објаснуваа дека ќе ги побараат списите од сите институции кои постапувале пошто ќе го подготват одговорот. Премиерот Мицкоски пак вели дека подолго време укажувале на судски случаи во кои се кршеле човековите права. Забележав дека во соопштението јасно стои дека има забелешки на процесот, начинот на судењето и отвараат предмет да го разгледаат тој процес, да го преразгледаат, нарушување на човекови права и така натаму. За жал, мораме да се срамиме и црвенееме пред Страсбур поради ваквите малкумина судии, ќе повторам, кои што за жал го контаминираат нашето судство и малкумина обвинители кои што за жал го контаминираат нашето обвинителство. Јанкуловска, која веќе ја издржа затворската казна за случајот, во објава на социјалните мрежи, напиша дека тоа што судот во Страсбур одлучил да ги испита наводите во апликацијата, за неа е мала лична сатисфакција. Може би конечно оние со 2% доверба ќе ја примат пораката дека не смеат да слугуваат на ничии интереси и агенди, затоа што граѓаните ги плаќаат да ги штитат, а не да ги кршат нивните права. Господјата која денес е на столбот на срамот, а која за своите злодела беше од страна на претходната власт дебело наградена со висока функција, е пример дека судиската тога не е панцир што штити од општествен прекор. Се надевам дека конечно ќе има одговорност за сите сторени зла, но и ако тоа не се случи, немам дилема дека никој не може да му избега на судот на историјата. И нејзиниот адвокат и сопруг Владко Илиевски најавува дека Страсбур не е конечната цел и дека битката за правда и одговорност потоа ќе ја продолжат пред домашните судови. Очекувам да на нашите произнесувања судот во Страсбур да донесе одлука во наша полза, односно да утврди повреда на членот 6 од конвенцијата, што ќе овозможи и рехабилитација на Гордана, односно ќе овозможи да се повтори таа постапка пред македонските судови и ќе мислам дека епилог на целата
оваа постапка би требало да биде и соодветна одговорност да сносат актерите кои што учествуваат во истата. Не само судовите, туку и обвинителите од СЕО. Инаку Јанкуловска и Кацарска еднаш се соочија во судскиот совет во 2019-та кога бараше нејзино разрешување поради дискриминација и пристрасност, но представката беше отфрлена. За случајот Тенк, таа беше правосилно осудена на 4 години затвор. Во Идризово за дрешетки остана 3 години и 1 месец и излезе со условен отпуст. Повторно дојави за лажни бомби пристигнале утрината околу 9 часот во 2 приватни училишта и музеот во Скопје. Полицијата истражува кој е испраќачот на овие дојави. Веднаш се преземени соодветни мерки и активности, извршени се потребните проверки и утврдено е дека се работи за лажни пријави. Од страна на секторот за компјутерски криминал во содејство со секторот за тероризам, а преку секторот за меѓународна полициска соработка се преземаат мерки, односно се врши истрага во однос на тоа кој е сопственик на електронската пошта, односно од каде се испраќани лажните дојави за бомби. Во Кичевската болница во тешка здравствена состојба синоќа било донесено 20-месечно бебе, кое и покрај пружената медицинска помош и направената реанимација починало. Директорката на болницата за Канал 5 изјави дека детето било донесено речиси без свест, во агонија и помодрено, а го донела мајката која немала никаква документација ниту за себе, ниту за бебето. Случајот е пријавен во полиција, а телото е предадено на обдукција. Лекарите велат дека детето било без траги на насилство. Околу 22 часот и 10 минути во нашата установа во одделот за детски болести е донесено дете од околу 20 на месеци во многу тешка состојба, во агонија, сомнолентност, со централна и периферна цијаноза. Донесено е во придружба на мајка и некои роднини заедно со мајката. Еднаш после приемот дадено е терапија, направени се обиди за реанимација, значи направена е реанимација, меѓутоа за кратко време, за жал, истото починало во установата. Не биле забележени траги на насилство, телото е предадено на обдукција, меѓутоа диференцијално диагностички се сомнева дека станува збор за масивна бронхопневмонија кај дете кое што во претходниот период не било третирано. Магистерка психолог од болницата во Струга, каде што работела со договор на дело неколку години, не била примена на последниот оглас, на кој што пријавила дека е бремена, пошто го загубила и бебето. Од болницата негираат дека била направена дискриминација, но оштетената има одговор и околу ова. Детали од Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Психолог од општата болница во Струга, магистерка по специјална едукација и рехабилитација од областа на оштетување на слух, психотерапевтка со бројни сертификати, останала без работа во периодот кога била бремена и од стрес го изгубила бебето во 7-миот месец од бременоста. Со ова е направена дискриминација по пол и род и состојба на бременост, потврдуваат од Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Таа работела со години на договор на дело и во периодот кога требало да се направи договор за вработување, било невозможно заради распишување на изборите. Од комисијата објаснуваат дека оштетената кажала дека е бремена и кога го прашала директорот на болницата зошто не го продолжуваа договорот, директорот и рекол оди дома. Сега имаш поважна работа, бремена си. По завршување на изборите на конкретната господја е даден нов договор на определено време со трајање од 3 месеци, во кој период таа обзнанува дека е бремена. Откако ова се обзнанува, на нејзе веќе не се продолжува да говорат и во 2025 година примена на тоа работно место е нова господја психолог и друга комисијата, впрочем ја гледа и интерсекцијската дискриминација, која што е врзана посов на пол, род, но и бременност на самата подносителка.
Од болницата во Струга за Канал 5 објаснуваат дека психологот била ангажирана од 2021 година на договор на дело. Директорот на болницата, Владимир Бучевски, за Канал 5 одговори дека тој немал никаква намера за дискриминација, ниту било намерно избркана поради бременост, туку изборот за вработување бил распишан со оглас. Во текот на 2025 беше распишан оглас за прием на дипломиран психолог, каде учествуваше и именуваната. Но на огласот беше второ рангирана и одлука за прием се донесе за прво рангираната. Одлуката воопшто не беше обжалена од психологот кој беше претходно ангажиран. Во Канал 5 реагираше психологот Маја Талеска-Василевска, која објаснува дека поднала приставка и договор на дело и било понудено на другата колешка, а потоа и вработена на неопределено време. Таа вели дека е точно дека била второ рангирана, но дека не е јасно зашто директорот ја поврзува таа ситуација со онаа која опишана кај комисијата. Објаснува дека погрешно се постапило со неа заради необрнато внимание со нејзината состојба. Од Комисијата за спречување и заштита од дискриминација со препорака до болницата во рок од 30 дена да и се извинат на оштетената и во иднина да се воздржуваат од дејствија на дискриминација. За сега се уште не се знае кога Уставниот суд ќе одлучува за линеарното покачување на пензиите, но тоа секако ќе биде откако ќе ги добие образложенијата од страна на Собранието и на владата. Повеќе детали има Сандра Спасовска. Уставниот суд ќе ги чека образложенијата на Собранието и владата, па ќе одлучува за линеарното покачување на пензиите. Кога предлог одлуката на судијката известител Добрила Кацарска ќе биде на дневен ред, за сега е непознато. Доколку Уставниот суд одлучи да се укине оспорениот член 2, тоа ќе значи дека пензионерите на пролет нема да го добијат вториот дел од 1000 денари линеарно покачување, туку нивните пензии ќе се усогласат процентуално согласно стариот начин. Во случај одредбата да биде поништена, тогаш проблематично ќе биде и покачувањето од 1000 денари, што веќе го добија пензионерите во септември. Но во секој случај, првичното линеарно покачување од 5000 денари не е доведено во прашање, поради тоа што таа одредба од законот веќе не е во правен промет, објаснија тогаш од судот. Од Сојузот на пензионери за Канал 5 посочија дека Уставниот суд е највисока судска инстанца и одлуката каква и да е мора да се почитува. Одлуките на Уставниот суд се императивни, односно задолжителни за надлежните институции и граѓаните. Исто така можам да кажам и верувам дека Уставниот суд ќе има сериозен период при произнесувањето по ова важно правно прашање. Надлежните остануваат на ставот дека линеарното зголемување на пензиите е праведно. Првиот човек на ПИОМ Никола Мемов за Трилинг вели: зголемувањето на пензиите има за цел да го намали ценовниот шок кој е еднаков за сите пензионери. Инфлацијата или зголемувањето на цените се исти и за вас, и за нас, и за мене. Така да животниот стандард поскапува за сите пензионери подеднакво. Разликите остануваат во делот на денот на изготвувањето на решењето. И за тоа се за пензија. И овој концепт можам да слободно да кажам дека е исправен и праведен. Затоа што концептот на пензискиот систем во Македонија е социјално солидарен. Мемов соопшти дека за пензии следната година ќе се одвојат 2,5 милиарди евра, од кои 1 милиарда ќе бидат трансфери од буџетот. Освен линеарното покачување во март од 1000 денари, планирано е во септември да продолжи процентуалното согласување, кое според проекциите би било од 3 до 5%. Уставниот суд во меѓувреме ќе треба да одлучи и дали е уставно решението за околу 12.000 пензионери да не важат линеарните покачувања поради тоа што живеат во странство. Нови модели за гимназиско и стручно образование и реформиран концепт на државната матура, измени во програмите за предучилишна возраст, но и нова легислатива во високото образование. Ова е дел од новата стратегија за образование во која што, како што вели министерката Јаневска, клучен сегмент е квалитетот на образованието преку модернизација на наставните програми. Јорданчо Цветановски. Нови модели за гимназиско и стручно образование, воведување на едносменска работа и реформиран концепт на државната матура.
Ова се само дел од реформите кои се дел од новата стратегија за образование, која ќе почне да се применува од 2026 до 2032 година, а чиј нацрт денеска беше представен во владата. Министерката за образование Весна Јаневска кажа дека представувањето на нацрт текстот од стратегијата не е радикален присврт, туку на дополнување на досегашните политики. Особен фокус ставаме на развој на нови програми за предучилишно образование, инклузија во основното и средното образование, инфраструктура каде клучен момент е оптимизацијата на училишната мрежа и воведување на едносменска работа. Следува примена на нова концепција за гимназиско и за стручно образование, нов модел на државна матура. Целта е, како што кажа Јаневска, модернизација на наставните програми и подобрување на позициите на нашите универзитети на Шангајската листа. Посветуваме многу внимание на квалитетот на образованието, на процесот на поучување, на наставниците како чинители во тој дел, во високото образование, конечно солидна регулатива која ќе овозможи подобрување на квалитетот и покачување на нашите универзитети на Шангајската листа неколку места нагоре. Новата стратегија за образованието се очекува во текот на утрешниот ден да се постави и на единствениот национален електронски регистар на прописи, со цел пошироката јавност да може да учествува во креирањето и усвојувањето на финалниот стратешки документ, со кој ќе продолжи развојот на националниот образовен систем. Владата во буџетот за 2026 ги намалува парите за студентскиот стандард за огромни 7,3 милиони евра, обвинуваат од социјалдемократската младина. Од СДММ бараат власта веднаш да се откаже од, како што велат, катастрофалните политики и да го зголеми буџетот за студентскиот стандард. Ова значи помалку пари за студентски стипендии, помалку пари за студентски оброци, но и помалку пари за студентските домови. Уште поголем удар врз секој млад човек кој се обидува да се образува и развива во својата земја. Не може да има пари за манго, за папаја и гоштевање на владините функционери, а да нема пари за младите. Студентите не се само бројка во табела, туку тие се иднината на оваа држава. Со вакви погрешни политики, иселувањето на младите не само што ќе продолжи, туку и дополнително ќе се засили. Отворен е ресурсен центар за поддршка на развојот на општините. Што поконкретно ќе значи ова за работењето на општините, повеќе од Елизавета Дамјановска-Спасеновска. Од денеска на општините ќе им биде ставен на располагање ресурсен центар, каде што градоначалниците ќе може да се обратат за полесно собирање даноци, за насоки на одредени процедури, почитување на ревизорските извиштаи, како и за зајакната меѓуопштинска соработка. Министерот за локална самоуправа Златко Перински на промоцијата рече дека овој ресурсен центар ќе ги канализира и сите оние донаторски средства кои што се вливаат во Република Македонија, а се насочени кон локалниот и регионалниот развој. Преку ресурсниот центар ќе биде една можност каде што ќе се допираат реалните потреби и предизвици на градоначалниците и нивно надминување со експертското знаење кое што ќе им го ставиме на располагање. Замислата е да имаме една контакт точка за комуникација помеѓу градоначалниците и општинската администрација и секако централните институции и централната власт. За градоначалниците на општините Киселавода и Карпош, кои првпат се начело на своите општини, ресурсниот центар ќе биде од голема корист, бидејќи како што рекоа, им овозможува поддршка во експертиза и ресурси. Немањето на искуство на менаџирање на вакво нешто може да доведе до има одредени пропусти. Со овој ресурсен центар и со овој прирачник кој денес почнуваме да го разгледуваме и го имаме, многу ќе биде од корист за паметно, одржливо и одговорно менаџирање на општината. Особено за нас кои доаѓаме од еден друг сектор, не сме минале, да речеме, нито еден ден во јавна администрациите, како и во секој дел. Еве сега ни престои формирањето на планот и буџетот за наредната година и сметам дека ќе биде првенствено добре дојдено во тој дел. Зајакнувањето на општините не е трошок, туку е инвестиција, порача премиерот Мицкоски на денешната промоција на ресурсниот центар. Општините со помалку реализирани даночни решенија, како што рече Перински, ќе бидат ограничени во помош и поддршка од страна на централната власт.
Агенцијата за електронски комуникации ги продолжи за 96 дена роковите од тендерската документација за трет мрежен оператор во земјава, а на барање на единствениот понудувач на тендерот One Македонија Телекомуникации на унгарски 4IG. Со тоа, согласно одлуката на АЕК, краен рок за донесување одлука за избор на најповолен понудувач е 12 јануари 2026, а 25 февруари 2026 за доделување одобрение за користење радиофреквенции. По отворањето на понудите за тендерот на 22 август годинава, Комисијата за спроведување на јавниот тендер со јавно надавање констатираше дека сите документи ги исполнуваат условите пропишани во тендерската документација и се согласно закон. Но поради распишувањето на локалните избори што се одржаа во октомври, конечната одлука за избор на најповолниот понудувач беше одложена за поизборите, се наведува во образложението. Александар Видиновски ве очекува во продолжение во Само вистина. Пријатна вечер со Канал 5.